држава со препознатлива европска вокација. Денес Македонија низ демократските процеси и економскиот развој треба и понатаму да биде пример за афирмација на мирољубивата политика и фактор на стабилност во регионот. Сега е времето да се направат вистински заложби за цементирање на македонската стабилност и просперитет. Сега е времето кога политичките разлики, желбата за превласт и личните интереси треба да престанат да бидат посилни од општиот интерес и човечкото достоинство. Сега е времето да се обноват нашите економии после полувековни промашени економски политики. Сега е времето кога треба да го вратиме сјајот на македонското семејство и да изградиме подобар свет за нашите деца. Сега е времето да се биде праведен и да им се служи на граѓаните. Оваа конвенција е во функција на реализацијата на нашиот концепт. Оваа конвенција е уште еден сигнал дека ВМРО-ДПМНЕ има внатрешен капацитет да осигура демократски и правилен избор за предстојните локални избори. Конечно, оваа конвенција е и најсилната порака дека нашите политики имаат препознатливост која е прифатена и поддржана од нацијата. Почитувани, а сега да го проследиме обраќањето на председателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на Општина Ранковце, господинот Роберт Симоновски. Почитувани присутни, најпрвен да ви посакам добра вечер и добродојдовте на оваа наша промоција. Посебна и чест задоволство ми е да ги поздравам присутните гости. Почитуваниот господин Борис Мејковски, почитуваните пратеници во Собранието на Република Македонија, почитуван сегашен и иден градоначалник господин Орче Тодоровски, почитувана председателка на Унија на жени Бети Стојчевска, почитувани раководители и функционери, членови на Општински комитет, председатели на местни комитети, членови и активисти на ВМРО-ДПМНЕ, нашите коалициони партнери, Унијата на жени, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ и присутните граѓани на Општина Ранковце. Почитувани сограѓани, развојот на локалните заедници е освен темел и развој на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ понуди програма што овозможува просперитет, стабилност и подобар живот за граѓаните. И не само што понуди, туку и се обврзува да спроведува ветеното. И ние со овие заложби цврсто застанавме пред вас граѓаните. Барајќи ја вашата поддржба и благодарение на вашата доверба и нашето залагање добивме 2 мандата на локалните избори 2005-2009 година. Почитувани, нашата цел беше Општина Ранковце од рурална општина да прерасне во просперитетна општина со урбани карактеристики, во која ќе биде привилегија и чест да се живее.
Само со упорна работа и залагање успеавме да постигнеме видливи резултати, за тоа што зборуваат и големиот број на реализирани проекти во сферата на инфраструктурата, образованието, спортот, економијата. Со еден збор започнахме да го менуваме ликот на нашата општина. Почитувани пријатели, ова вечер се собравме тука пред вас по трет пат да го промовираме кандидатот на ВМРО ДПМН за градоначалник на општина Ранковци, господин Орце Тодоровски. За кого можам само да кажам едно: не се потребни зборовите, делата сами кажуваат. И по трет пат ја побаравме вашата подршка. А сега го повикувам да земе збор нашиот кандидат за градоначалник господин Орце Тодоровски. Да живее ВМРО ДПМН, да живее Република Македонија! Почитуван прв секретаре генерален на ВМРО ДПМН господин Борис Мејковски. Почитувани пратеници, почитуван председателен на ВМРО ДПМН Роберто Симоновски, почитуван председателке на Унија на жени Бети Стојковска, почитувани представници на Унија на млади сили на ВМРО ДПМН. Почитувани членови на местни комитети на ВМРО ДПМН Ранковци, ценети присутни. Дозволете ми најпрво да ви се заблагодарам за вашето ценето присуство денеска на моето представување за кандидат за градоначалник од редовите на ВМРО ДПМН на општина Ранковци. Кандидирањето за градоначалник на општина Ранковци по трет пат од страна на партијата на ВМРО ДПМН не е само чест, туку и голем предизвик и одговорност. Почитувани сограѓани, дозволете ми да се навратиме на делот сработеното од 2005 година наваму. Изградивме локални патишта и улици во должина од 15 км. Тампониравме улици во повеќе населени места во должина од 10 км. Донесувме чиста вода за пиење во повеќе населени места. Гиновце, Петралица, Опила, Љубинци, Отошница, Радибуш, Ранковце, Одрено и уште други. Изградивме одводна канализациона мрежа во населените места Петралица, Гиновце, Ранковце. Изградивме мост на Орлошничка река Радибуш. Изградивме мост на Радибушка река. Изградивме мост во село Опила. Формиравме јавно комунално предпријатие Чист ден. Обезбедивме возило за комунален отпад. Изградивме собствена депонија. Формиравме територијална противпожарна единица Ранковце. Комплетно го реновиравме пожарниот дом. Обезбедивме противпожарно возило за потребите на ТППЕ Ранковце. Поставивме автобуски постојки во 8 населени места долж патот М2 на територија на општина Ранковце. Уредивме нова локација за зелен пазар во Ранковце. Изградивме помошно фудбалско игралиште во населено место Ранковце. Изградивме двојно тениско игралиште. Изградивме игралиште за мал фудбал во село Псача. Во тек и изградба на модерна училишна спортска сала во самото училиште Христијан Тодоровски Карпош, Ранковце. Целосно го реконструиравме уличното осветлување во општина Ранковце. Ја реконструиравме општинската зграда, за која слободно можем да кажам дека сега нуди најсовремени услови за работа за општинската администрација. Со посебна заложба успеавме повторно да профункционира амбулантата во Ранковци село Герман. Комплетно ги реновиравме училишните згради во Ранковци и Псача. Од донација обезбедивме 3 автобуси и формиравме јавно сообраќајно предпријатие Ранковце.
Овозможувајќи им подобри услови за живот на населението на општина Ранковци, успеавме да ја спречиме миграцијата појава село-град. За Ранковце порано се велеше дека е општина која е заборавена од времето и од народот. Ние успеавме да ја извадиме од анонимност и да ја направиме предпознатлива општина. Почитувани сограѓани, ние не запираме тука, заедно со владата на ВМРО ДПМН, продолжуваме понатаму со напорна и посветена работа, со единствена цел – општина Ранковце да стане уште поубаво и поудобно место за живење. Дозволете ми да споменам неколку од приоритетните проекти кои со сигурност заеднички ќе ги реализираме во наредните 4 години. Од почнување на изградба на технолошка и индустријска развојна зона во населените места Петралица и Псача, со што ќе се створат услови за голем број на нови вработувања на граѓаните од општина Ранковци и пошироко. Привлекување на инвеститори за продажба на локација од индустријската зона Криво Крушче. Ќе изградиме водовод во село Псача. Ќе изградиме водовод во село Милутинци и Горно Гиновце. Ќе доизградиме водовод за село Опила и Отошница. Изградба на одводна канализација за село Опила и село Љубинци. Изградба на улици во село Ранковце над амбуланта. Изградба на улици во населено место Гиновце Милоградба. Населено место Петралица, Трапостаница по Трчин дол. Изградба на локален пат Ранковци, Ромско Мало Бабунце. Изградба на мост изградиме мост за село Отошница на Отошничка река. Почитувани сограѓани, со нови проекти и нови идеи во нова победа. Да живее ВМРО ДПМН! Да живее општина Ранковци!